Македонската ракометна репрезентација синоќа го одигра првиот контролен дуел, на кој славеше против селекцијата на Босна и Херцеговина со резултат 28 спрема 24. Нашата селекција одигра натпревар со доста осцилации во играта, во кој селекторот Лино Червар шанса им даде на сите ракометари. Нашите ракометари по стартната негатива од 1 спрема 2 направија серија од 7 спрема 0 за предност од 8 спрема 2. Во продолжение со двата гола на Миркуловски во средината на првото полувреме, поведовме и со 12 спрема 4, пошто избраниците на Лино Червар застанаа. Босна и Херцеговина одговори со серија од 6 спрема 1 и намали на 13 спрема 10. Сепак во последните минути од првиот дел, Македонија повторно ја крена играта во нападот, па даде нови три гола за солидна залиха на паузата од 16 спрема 11. Македонската репрезентација добро го отвори второто полувреме, па така со голот на Манасков во 34-та минута ја врати највисоката предност од првиот дел, плюс 8. Како и во првиот, така и во вториот дел повторно следеа црни минути за нашата репрезентација, па босанците повторно намалија на само три разлика, што беше знак за селекторот Лино Червар да повика тајм-аут. Советите на нашиот селектор вродија со плод, па со головите на Манасков и Неловски, нашиот национален тим поведе повторно со четири разлика, односно 26 спрема 22. Оваа предност нашите ракометари успеа да ја сочуваат се до крајот на натпреварот, за конечни 28 спрема 24. Во македонската репрезентација најпрецизен беше Дејан Манасков со осум погодоци. Кире Лазаров и Стојанче Стојанов постигнаа по пет, додека Филип Миркуловски беше стрелец на три голови. Кај голманите, повратникот Никола Митревски забележа девет одбрани. Во селекцијата на Босна и Херцеговина најпрецизни беа Вегар и Овчина со по четири погодоци.